Второлигашот Вардарски за пролетниот дел од сезоната ќе влезе со речиси комплетно нов тим, откако клубот се засили со 14 нови играчи. Нови фудбалери во тимот на Вардарски се Марко Илиевски, Марко Ристов, Марко Софијановски, Даниел Васик, Алтин Нурединовски, Лука Јакимовски, Даријан Трајчов, Кристијан Димитров, Ахмед Домазет, Давид Ташавалиев, Филип Лазаревски, Бенјамин Демир, Емуш Елмас и Благој Мендов. Вардарски есенскиот дел од сезоната го заврши на дното од табелата со пет освоени бодови. Имаше една победа против Осогово на домашен терен и две ремија, а сѐ останато беше порази. Ставре Ташев ќе биде тренер на екипата кој пред себе ќе има повеќе тежок предизвик, а тоа е да се обиде да го спаси Вардарски од испаѓање во Трета лига, бидејќи враќањето на Вардарски во Втората лига беше долго, односно 27 години. Од клубот најавуваат дека до последно ќе се борат за опстанок во Втората лига, а во таа пролетна борба влегуваат повеќе екипи, покрај Вардарски, тоа се и Борец, Осогово, Вардар Неготино, а секако и Победа. Пролетната полусезона ќе започне веќе во сабота со натпреварите од 16-тото коло, а Вардарски пролетниот дел го отвара на домашен терен против Скопје.